Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Вчера Христијан Мицковски и ВМРО-ОКГ славеа во Гостивар, во градот каде над 5000 граѓани беа отруени. Што славеа, труењето на граѓаните? Мицковски нема ниту трошка морал, ниту срам. Наместо одговорност за една од најголемите здравствени кризи во Гостивар, партиска прослава. Тоа е вистинското лице на оваа власт. ВМРО-ОКГ слави, а граѓаните на Гостивар 22 дена пиеа вода со фекалии, над 5000 луѓе завршија во болница. И пет недели сѐ уште нема документ, извештај, потврда за вода во градот. Ако сѐ е во ред, тогаш прашањето е многу едноставно. Зошто пет недели нема официјално објавени резултати од анализите на водата во Гостивар? Зошто документите се кријат од јавноста? Кој ги потпиша анализите? Која институција официјално гарантира дека водата е безбедна за пиење во Гостивар? Криењето на документите од страна на власта на Мицковски создава несигурност, недоверба и паника меѓу граѓаните. Министерот Клековски пак вели дека анализите на вода се прават секојдневно. Ако анализи се прават секој ден, каде се резултатите? Зошто не се објавени? Пет недели власта тврди дека водата е исправна, а пет недели нема јавен документ што го потврдува тоа. Наместо стручни лица и надлежни институции, пет недели гледаме полицајци како се занимаваат со вода. Стручно лице кое ќе застане пред јавноста нема. Институција која со потпис и печат ќе потврди дека водата е безбедна нема. Само изјави, контрадикторни информации и чувства. Граѓаните на Гостивар не бараат славење на партиски прослави и здравици. Бараат документ и бараат чиста вода, бараат вистина, бараат одговорност. Објавете ги веднаш анализите за водата во Гостивар. Ви благодарам.